Почитувани присутни, најпрво би сакал да ви посакам добре дојде и да ви се заблагодарам за вашето присуство на денешниот настан. Сојузот на стопански комори е современа, иновативна, динамична и најбрзо растечка македонска деловна мрежа која ги следи модерните достигнувања на бизнисот во светот и ги застапува интересите на своите членови. Сојуз на стопански комори на Македонија континуирано соработува и доставува до владата на Република Македонија предлози за подобрување на условите за водење на бизнис, како и посредување при решавање на проблеми со кои се соочуваат приватните компании. Соработката е од голема важност за членовите на Сојузот и представува можност за споделување идеи, иницијативи, доставување предлози за унапредување на деловното обкружување, зголемување на конкурентноста и разрешување на одредени предизвици кои ќе овозможат поуспешно функционирање. Во оваа насока беа и веќе одржани неколку традиционални деловни појадоци и работни средби на кои се дискутираше токму за подобрување на условите за водење бизнис. Соработката со владата на Република Македонија треба да продолжи во иднина во насока на подобрување на условите за работа на бизнис заедницата и непречено функционирање на стопанството. Како резултат на досегашната соработка, би сакал да наведам некои од нашите предложени, прифатени и имплементирани мерки токму во насока на подобрување на деловната клима. Некои беа веќе споменати, меѓутоа таксативно јас би сакал да ги напоменам. Значи, повластена стапка на ДДВ, односно од 5% за становите во наредните 3 години. На иницијатива на Сојуз на стопански комори изменете законот за добивка во делот на реинвестираната добивка. Усвоена е иницијативата на Сојузот на стопански комори за измените за законот за архивско работење, односно за компаниите до 50 вработени нема да се применува. Намалување на ДДВ во секторот на туризам и услугите во туристичкиот сектор од 18 на 5%, меѓутоа и субвенциите кои се доделуваат на туроператорите, посебно, односно во инкаминг туризмот. Задолжницата како механизам за обезбедување на побарувањата на доверителите да биде доброволна, а не задолжителна. Исто така, и Законот за финансиска дисциплина, 1 мај 2014 година, со кој се зголеми ефикасноста на наплатата. Формирање и функционирање на институтот на сметководители. Сојузот на стопански комори иницираше стечеот и ликвидацијата да се направат ефикасни и брзи. Компаниите кои фигурираат во централниот регистар, а се перманентно на работна ликвидност или се несолвентни, треба да се однесат во брз банкрот, односно да се избришат. Воведување стандарди за енергетска ефикасност, нова ера во градежништвото, енергетски пасоши, зелена градба. Измена на законот за прекршоци, односно намалување на казните кои особено даваат позитивни ефекти кај микромалите и средни предпријатија. Намалување на ДДВ-то за добиточната храна од 18 на 5% со цел подобрување на состојбата во сточарството и задржување и евентуално зголемување на сточниот фонд во Македонија. Активно учество и подршка во проектот Купи куќа, купи стан и Купи куќа за млади. Воведување на информативна, едукативна функција при инспекцискиот надзор. Отворање на нови авиолинии. Значи, тоа сме го дискутирале, секоја ќе провериме, гледам, има авиолинии во многу европски дестинации. Европска кредитната линија од Европската инвестициона банка, потоа докапитализација на Македонската банка за подршка на развојот, значи овие 10 милиони евра за кредити секторски ориентирани кон земјоделскиот сектор, меѓутоа и понатаму се надеваме дека ќе продолжи оваа политика, и донесување и подршка на имплементација на законот за забрана и спречување на вршење на нерегистрирана дејност. Значи, ова е многу битно за сузбивање на сивата економија во државата. Сојузот на стопански комори континуирано ја следи економската состојба, постоечката законска регулатива, измените и дополнувањата на истата.
спроведувањето на економските проекти и реформи во насока на унапредување на македонската економија. Во оваа насока, Сојузот преку своите 11 секторски комори и повеќе од 30 здруженија и организации, континуирано на седниците на управните одбори дискутира за актуелната економска состојба и утврдуваат предлог мерки и економски активности со цел подобрување на истата. Сојузот на стопански комори подготви предлог пакет економски мерки составен од скупно 65, кои ги структуриравме во следниве категории. Сега би ги навел само категориите, а потоа може да продискутираме поединечно. Значи, во категорија фискална политика, законска регулатива и административни бариери, градежништво, недвижности и енергетика, унапредување на пазарот на трудот, трговијата и развој на ИКТ секторот во државата.